Владата подготвува нов закон за занаетчиство со кој ќе се воведе историски надминатата категорија и организирање на чирачка работа. Веќе три години се очекува да се донесе овој закон. Деновиве беше објавен предлог законот за занаетчиство. Што може да очекуваат занаетчиите од овој закон? Се очекува со овој закон да се подобрат законските можности, односно условите за побрз развој и унапредување на занаетчиството. Предлог законот предвидува воведување на електронски регистар на занаетчиите, која ќе биде јавна книга и ќе се води во ЗКРМ. Се надеваме дека ќе има јавна расправа во која ќе учествуваат занаетчиите претставувани од регионалните комори и Занаетчиска комора на Република Македонија. Новиот предлог закон за занаетчиство ја регулира и чирачката работа, која ќе се организира и реализира во соработка со Агенција за вработување. Тоа се неколкуте новини од многу предвидени со новиот предлог закон. Втората новина што го донесува законот е воведување на дозвола за вршење на занаетчиска дејност. За вршење на занаетчиска дејност, за да се подобрат условите во занаетчиството, потребни се поволни кредити и субвенции и други предиспозиции. Во моментот проблем е и нелојалната конкуренција од страна на сивата економија, која треба да се елиминира за да биде во корист занаетчиството. Но што им е потребно на занаетчиите? Поточно овде кај берберите, ковачите на железо, шнајдерите и други стари занаетчии кои се веќе во изумирање. Ајде, 15 години сам више на овај занаат. Од 80-та година сам го почнал да го учам занаат. Три години чирак биде, две години калфа, кај мајстор Трајчо Рафат, кај него го учи занаатот. И тоа е, вај занаат полека изумира, нема. Нема, младина не е заинтересирана, се со по кафичи, по кафани ли, како да го речем тоа. Да. Абе, џабе и закони се, кога нема младината, кога не се интересира. Ако се интересира она, значи ќе дојде. Вај занаат залепнето става. Денеска 50 динара, 50 динара. За два леба утре ќе има, ќе искараш. Повише, некој пат има повише, некој пат помалку. Да. Се тоа е. Сепак во денешно време најмногу доминираат современите, односно модерните занаетчии. Значи, од оваа работа многу фризери опстојуваат, можеби нема некој луксузен живот, меѓутоа за, така, за некој поудобен живот, поготово во овие помали градови, мислам дека се живее. И не случајно ние опстојуваме на овој пазар 19 години и се грижиме за нашите муштерии да изгледаат прекрасно и убаво. Меѓутоа, ние од нашата држава, значи, очекуваме за да останеме занаетчии. Значи, од законот очекуваме дека некои посебни бенефиции или нешто, туку само едноставно законот да ни овозможи ние да останеме занаетчии. Затоа што сега сме се, најмалку сме занаетчии. Значи, сега сме оптоварени со многу други работи и најмалку време останува да посветиме на муштеријата и да бидеме креативни. Од Занаетчиската комора велат дека ќе се вклучат во јавна расправа, за да занаетчиите добијат квалитетен закон и подобри бенефиции.